ќе се реши ли хаосот со брзите кредити? Министерството за финансии донесе нов правилник преку кој ќе се обиде да стави крај на проблемите и измамите со брзи кредити. Поволни онлайн кредити на рати од 3000 до 120000 динари. Аплицирај веднаш до 200000 динари за само 30 секунди. Овие понуди со новиот правилник ќе бидат минато. Со правилникот за утврдување кредитен ризик ќе се врши системска контрола во работењето на финансиските друштва во земјава, кои повеќе не ќе може да даваат брзи кредити без физичко присуство на клиентот и на туѓо име, што доведе до бројни злоупотреби на граѓаните изминатиот период. Идејата е овие финансиски друштва да не може да издаваат брзи кредити онлайн, само со фотографии од лична карта, која може да биде украдена или злоупотребена на друг начин. Се предвидува идентификација на барателот и неговото задолжително физичко присуство. Ако барателот не ги прима парите на сметка, туку сака да бидат уплатени директно во некоја продавница. Ако барателот ги прима на своја жиро сметка, тоа ќе оди со електронска проверка со строго утврдена процедура. Во правилникот се наведува дека финансиското друштво нема да одобри потрошувачки кредит по електронски пат на физичко лице, ако некој податок во апликацијата или доставените докази се разликуваат од податоците од член 13 став 2, кои се дел од кредитното досие. Ако во моментот на физичка идентификација клиентот нема изразено намера да аплицира електронски, при што не ги навел податоците од член 13 став 2, а потоа аплицира електронски, финансиското друштво нема да одобри потрошувачки кредит по електронски пат.